Денес потпишавме договор за грант од 50 милиони денари за изградба на детска градинка во општина Липково во населеното место Матејче. Во градинката ќе бидат сместени 102 деца од 0 до 6 годишна возраст. Министерството за труд и социјална политика продолжува да ја исполнува својата агенда, односно она што претставува владина програма за изградба на нови детски градинки, како и проширување и реконструкција на веќе постоечките капацитети. Градинката во општина Липково ќе биде втора градинка, меѓутоа во друга средина, во рурална средина, со што сакаме да го овозможиме влезот на децата во детски градинки во секое место од нашата земја. Работиме сериозно на исполнување на владината програма. До крајот на 2024 година, 7500 деца од предшколска возраст да бидат сместени во установи за згрижување на деца од предучилишна возраст, детски градинки и центри за ран детски развој. Со градинката во Липково ќе вложиме во воспоставување на современи услови за сместување на децата, согласно најсовремените европски и светски стандарди, меѓутоа дополнително инвестираме и во квалитетот на наставата преку унапредување на наставните програми, преку обуки за подобрување на професионалните перформанси на вработените во градинките. До крајот на годината, со овој проект за подобрување на социјалните услуги и пристапот на деца во предучилишни установи, ќе бидат отворени дополнителни 13 градинки, со што дополнително ќе го зголемиме опфатот на деца за 1350 нови места за сместување во градинка. Продолжуваме понатаму да работиме и да се грижиме за сите граѓани во државата, вклучително и за ранливите категории на граѓани. Сакам да го истакнам уште еден проект кој што заедно го работиме со поддршка на Светска банка, а тоа е подобрување на социјалните услуги, односно нивна децентрализација и спуштање на локално ниво, за што досега сме потпишале договор со 19 општини од државата.